Во рамките на проектот New Waves, кој што го работиме заедно со нашите колеги од универзитетите во Португалија, Словачка и Хрватска, спроведовме серија активности. Ние како експерти од тимот кој што е вклучен од правниот факултет заедно со колешката Галева, бевме вклучени во рамките на истражувањата кои што се спроведува во рамките на работниот пакет 2. Тоа беа активности кои што ги спроведувавме кон крајот на минатата година, а потоа како резултат на овие истражувања спроведовме дводневна работилница која што се реализираше тука кај нас на правниот факултет. Домаќин беше Универзитетот Гоце Делчев од Штип, при што имавме можност да ги сумираме резултатите, да ги обработиме оние податоци кои што веќе ни се достапни и да продискутираме за следните активности кои што се дел од работниот пакет 3. Најпрво би сакал да споменам еве во овој дел дека овој проект е одлична можност за воспоставување на соработка и мрежување на различни универзитети кои што се поддржани од Канцеларијата на Европската Унија. И оваа соработка се разбира ќе продолжи и понатака и покрај реализацијата на оние ограничени активности кои што ги имаме во следниот период и следните години, а кои што се поврзани со функционирањето на локалните радиостаници и улогата на вештачката интелигенција во креирањето на нивно мрежување и создавање на платформа која што би требало да креира предуслови за поголема компетитивност на пазарот, односно да се направи фокус на самоодржливоста на локалните радиостаници во различните држави. Од она што го добивме како резултати, морам да споменам дека во сите земји, без разлика дали се членки на Европската Унија или ние, кои што како Македонија сме кандидат за членство во Европската Унија, локалните радиостаници се соочуваат со, речи си, исти проблеми, дигитализацијата е на многу ниско ниво, и самоодржливоста е навистина голем проблем, а она што го имаме како активности би значило зголемување на компетитивните можности и способности на локалните радиостаници и на нивните вработени, и понатаму сето тоа би можело да се артикулира кон зголемена професионалност и одржување во рамките на пазарната економија и нивната компетитивност. Во делот на следниот работен пакет 3, за време на состанокот, ги утврдивме основните начела за креирање на одредени курикулуми кои што ќе значат и обука и фокус на вработените во локалните радиостаници во насока на подигање на оваа компетитивност. Таа обука би се фокусирала на неколку теми, пошироки теми, кои што ќе вклучуваат зголемување на дигиталните вештини, односно работа со новите технологии од страна на локалните радиостаници. Понатаму, тука се аспекти на етика и на правната регулатива, која што е исклучително важна за градење на одржливост и професионален однос во рамките на радиостаниците. Исто така имаме предприемништво и комуникации и маркетинг, нешто што би требало локалните радиостаници да го работат во однос на нивните потенцијални слушатели, но и поголем досег во делот на маркетингот, кој што би значил комуникација со бизнис секторот, реалниот сектор, поголем импакт на рекламите на локално ниво и на тој начин зголемување на таа самоодржливост на локалните радиостаници.